Денеска имавме средба со тутунопроизводителите од овој регион и продолжува иницијативата за следење на откупот на тутунот од нашиот регион. Незадоволството на тутунопроизводителите, јас како градоначалник го слушнав и дојдовме до еден заеднички став дека во иднина редовно ќе бидеме информирани со откупната цена на тутунот, а воедно вчера поднесов и допис до подрачната единица на Земјоделскиот инспекторат да излегува почесто на терен и да го контролира откупот на тутунот. Тутунот како земјоделска гранка е од витално значење за овој регион и тој и тоа како допринесува за локалната економија. Воедно, јас како градоначалник ќе се погрижам со градоначалниците од соседните општини и пратениците од овој регион да иницираат средба на собрание, на совет, да донесат предлог за измена на законот за тутун, со тоа што нема да се дозволи да се увезува друг тутун до моментот додека не се откупи и последниот килограм од Македонија. Со тоа мислам дека стимулативно ќе делуваме и кај тутунопроизводителите и кај онај дел од земјоделците кои што од витално значење им е тутунот. Ова е прва средба во нашата општина. Наскоро, значи за неколку денови, во поширок состав со Сојузот на земјоделски здруженија, исто така ќе направиме состанок и каде што ќе ги согледаме сите тековни настани во време на откупот на тутунот. Тутунарите се во една, да речам, незавидна положба, каде што успешна реколта со висок квалитет повторно ќе се земе за мизерни цени од 180 денари, цена која што ни ја претставува Државниот земјоделски инспекторат како показател од Министерството за земјоделие. Последната информација која што ја има, да речам, од Министерството, односно Државниот земјоделски инспекторат, е околу 7.500 тони со просечна цена од 188 денари, меѓутоа реакциите од терен покажуваат дека таа цена е фингирана и дека таа се движи околу 160 денари.